Добро вечер, драги гледачи. На почетокот од работната недела вие го следите дневникот на телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме веднаш по кратките најави. Советниците со жестока дебата за работата на Куманово газ. Со донација од амбасадата на Јапонија ќе се реновира училиштето Вук Караџич. Кошаркарскиот клуб Куманово со победа над Кожув. До кога ќе се толерира загубата која што ја прави јавното предпријатие Куманово газ, прашаа на денешната седница на Советот на Општина Куманово советниците од опозицијата. Надлежните истакнаа дека Куманово газ работи и бележи позитивни трендови. Жестока дебата на денешната седница на Советот на Општина Куманово предизвика годишната сметка и финансискиот извештај на јавното предпријатие Куманово газ. Советниците од Коалицијата за подобра Македонија истакнаа дека Куманово газ значи товар за општината. Тие прашаа до кога ќе се толерира загубата која што ја прави ова предпријатие со образложение дека истото е во развој. Разгледувајќи ги извештаите на ова јавно предпријатие, може да се забележи продолжување на еден негативен тренд со кој ова предпријатие секојдневно тоне се повеќе и повеќе во нови долгови. Веќе 4 години, колку што сме дел од Советот на Општина Куманово, а верувам дека и претходните состави на Советот го слушале истото дека ова е ново предпријатие во развој. Ова предпријатие требаше да донесе нови инвестиции и нови вработувања, но колку гледам до сега, тоа го нема остварено. Куманово газ представува само терет на општината и на локалната самоуправа, која секоја година одвојува значителни финансиски средства за негово одржување. Како илустрација би сакала да го наведам финансискиот извештај на предпријатието кое е пријавило загуба. Да не се повторуваме, значи вкупно остварени приходи 7.967.927 денари, вкупно остварени расходи 14.467.787 денари и загуба, значи од 6.499.860.000 денари. Градоначалникот на Куманово Зоран Дамјановски истакна дека е задоволен од досегашното работење на Куманово газ и посочи дека има над 300 барања за приклучување на индивидуални и колективни домувања. Додаде дека гасификацијата заслужува подршка, бидејќи значи бенефит за граѓаните, но и животната средина. Подршка за работењето на предпријатието дадоа и останатите советници од коалицијата предводена од СДСМ. И во иднина, ова општина, ја ви гарантирам јавно, овдека пред сите медиуми, ќе има капитална инвестиција од 15 до 20 милиони вредност проценет објект, кој дали ќе биде јавно партнерство, дали ќе биде некоја друга форма на менеджирање, е капитал на општина создаден со макотрпна работа на Советот на Обштината, на градоначалникот и неговата администрација, а пред се благодарение на луѓето што работат у Куманово газ. Тоа ќе се оствари на развоен период, бидејќи овие темели што ги поставив на оваа фирма се темели кои добро ќе држат во иднина за она што текст е на почеток во размислување на гасификација на Република Македонија, а тоа е еден од основните услови за заштита на амбиенталниот воздух. Директорот на јавното предпријатие Куманово газ Драган Петровски истакна дека не бележат негативен, туку позитивен тренд на работење. Потенцираше дека предпријатието мора да направи трошок за да оствари приход. Додаде дека во текот на минатата година имаат направено 1.300.000 денари приходи по основ на приклучоци. Што се однесува до дистрибуција и продажба, Петровски нагласи дека во 2015 година имаат 270.000 метри кубен газ, а во 2016 е зголемено за 130, односно 400.000 метри кубен газ. Но, овде може ви во забуна сте, затоа што требавте да прашате колку имаме продадено за да дојдеме до оваа дискусија. Во 2015 година немаше либерализација на пазар и беше повисока цена на газ, која беше регулирана од страна на регулаторна комисија. Во 2016 година, иако се продадени по големи количини на газ, со настапување на либерализација на пазар, газот, набавната цена беше намалена и газот беше цената утврдена на пазар.
што значи во 2015 година имавме продадено 270.000 по поголема цена, додека пак во 2016 година имаме продадено поголеми количини со помала цена. Тука е бенефитот на граѓаните. Јавното предпријатие Куманово Газ работи со само 10 вработени лица. СВР Куманово поднесе кривична пријава против 15-годишникот Куманово поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело разбойништво. Како што информираат од Министерството за внатрешни работи, пријавениот на 9.3.2017 година околу 17 часот на улицата Ѓуро Пуцар Стари во Куманово во куќа собственост на Ш.А. каде живеела под кирија со употреба на подесен предмет насилно ја скршил влезната врата на куќата, влегол внатре и со закана и побарал пари. Откако жената побегнала од куќата, пријавениот извршил пребарување по собата и од чантата на оштетената одзел 500 евра, пошто се оддалечил од местото на настанот. Околу 1 милион денари минатата година потрошила библиотеката Тане Георгиевски за набавка на нови книги, соопшти денеска на 63-та седница на Советот на Општина Куманово директорот Маријан Петковски. Поголем дел од средствата се од буџетот на Општината, а останатиот од собствени финансии на установата. Дел од советниците има забелешка поради неодржување на промоции на книги. Директорот одговори дека промоциите не се одржуваат, бидејќи не имаат одобрение од Министерството за финанси за ангажирање лица по основ на договор на дело. Од сметката блок дотации во 2016 година потрошени се средства во износ од 938.430 денари и од собствената сметка 34.825, значи некаде околу скоро милион денари вкупно се потрошени за книги во 2016 година. Во однос на промоции на книги, би сакал да истакнам дека во 2016 година, согласно Закон за трансформација во редовен работен однос, кој што е некаде од март 2015, мислам, ограничени се број на ангажирања на лица по основ на договор за дело, авторски договор, и волонтерски договори и други договори, со тоа што подлежни сме на барање на согласност од Министерство за организирање на ваков вид на промоции, значи каде што се исплатиат и авторски хонорари символични, со тоа што минатата година и покрај нашите две барања кои што ги упативме, на ниту едно не добивме позитивен одговор. Со тоа што ние настојуваме да им излеземе на пресретина сите граѓани кои што творат во нашиот град, на било кој јазик, значи и во односи на набавката на книги, каде што се настојува да се купуваат книги и на албански, на македонски, на англиски, но пред се првенствено, како што можете да забележите, значи набавната политика која што во изминативе години се води, а тоа е сите оние најактуелни изданија без разлика значи на кој јазик ќе бидат, еве ја можам да кажам слободно дека помладите сега и албанци и македонци најмногу бараат изданија на англиски јазик, што значи дека настојуваме да им излеземе на пресрет на сите нивни барања. Доделени се 67.830 евра од амбасадата на Јапонија во Скопје, наменети за реновирање на основното училиште Вук Караџич, изградено во почетокот на 70-тите години. Кровот и дрвените прозорци на училиштето се сериозно оштетени, а како последица од тоа, зидовите се полни влага и има недостаток на топлина во училниците и ходниците во текот на грејната сезона. Преку овој проект, владата на Јапонија ќе финансира цел Односно, реновирање на кровот на училиштето, набавка на нови и замена на стари прозорци, со што значително ќе се подобри безбедноста на учениците, а загревањето на училишните простории ќе може да се оствори со полн капацитет. Донацијата има вкупна вредност од 368.626 евра за вкупно 6 проекти низ целата држава.
Граѓани рекреативни велосипедисти вчера се приклучија на иницијативата за подршка на барањата на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Граѓаните уште еднаш испратија порака до политичарите да не ја преминат опасната црвена линија и оти ке се борат за зачувување на македонскиот јазик како единствен официјален јазик на државата. И граѓаните на Куманово вчера се придружија на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, која наместо протестен марш организираше велосипедска трка, како и во останатите градови во државата. Граѓаните со велосипеди се собраа пред платото на Центарот за култура Трајко Прокопиев и возеа низ улиците и булеварите во поширокото централно градско подрачје. На оваа спортска манифестација се приклучуваа велосипедисти на неколку клучки во градот, кои на овој начин уште еднаш упатија пораки за зачувување на унитарноста на државата и Уставот на Република Македонија. Да, даваме ние рекреативни велосипедисти конкретна подршка и на председателот Иванов за неговата одлука за унитарна Македонија. Има од нас и секојпат ќе има голема подршка. Ова е наша единствена Македонија. Ние резвена држава немаме. Резвена држава немаме и секојпат ќе има и председателот подршка. Па нека најдат излез од оваа обшта криза, да си народот живее во мир и спокој. Граѓаните подржувачи на иницијативата за заедничка Македонија побараа политичарите да не ја преминат опасната црвена линија и оти се борат за зачувување на македонскиот јазик како единствен официјален јазик на државата, одбрана на уставот, името, грбот и знамето. Предходните денови кумановци маршираа низ градските улици. Досега се организирани 9 протестни маршеви во Куманово. Две лица од Крива Паланка вчера го загубија животот поради здравствени компликации, од кои едниот во болницата во Куманово, а другиот во возило на итна медицинска помош, кој потовајќи се кон Скопје останало дефект. Двајцата пациенти поради сериозноста на здравствената состојба од Крива Паланка биле препратени во Кумановската болница, од каде било одлучено едниот од нив да биде префрлен во ургентен центар Скопје. Но возилото на итната медицинска помош, кое го ротирало пациентот, се расипало, откако ја поминало патарината кај Романовце. Откако настанал проблемот, веднаш била побарана помош од Скопје и Куманово. Друго возило било испратено од Скопје за да го преземе пациентот, кој додека стигнал на Скопскиот ургентен центар, починал. Кошаркарите на Куманово со победа ја стартуваа Кошаркарската лига на Македонија. Откако викендов на домашен терен во крајно неизвесен надпревар го совладаа составот на Кожув од Гевгелија. Најдобриот играч на клубот, Данило Мијатович, не настапи на мечот откако одлучи да побара исписница и повторно да го облече дресот на МЗТ Скопје. Кошаркарите на Куманово во инфаркт надпревар викендов на домашен терен ја впишаа првата победа во Суперлигата, откако со резултат 108-103 го совладаа составот на Кожув од Гевгелија. Мечот помина без играта на најдобриот кошаркар на Куманово, Данило Мијатович, кој побарал исписница од клубот, за да може да премине во редовите на МЗТ Скопје, но работите се додатно искомплицирани затоа што клубот не сака да го прифати неговото барање. Недостатокот на играта на српскиот интернационалец се почувствува уште на самиот старт, кога по израмнети 9-9, гостите од Гевгелија за првите 10 минути реализираа дури 37 поени и направија разлика од плюс 18. Нешто подобри синобелите беа во втората четвртина од средбата, кога постигнаа 22 поени наспроти 13 на гостинскиот состав, доволно за да се намали разликата која ја постигнаа кошаркарите на тренерот Михајловски, па на полувреме да се замине со резултат 41-50. По кратката пауза, домаќинот собра сили, па со голема подршка од публиката, успеа да дојде до резултатот 67-59, односно предност од 8 поени пред самиот крај на третата четвртина. Сепак, американското дуо на Кожув, Мекнил и Хол, со серија од 3 тројки, доведоа до минимална предност на Куманово од 2 поени пред почетокот на одлучувачките 10 минути од надпреварот. Со тројката на Живанович започна четвртата четвртина за актуелниот вице-шампион, а останатиот дел од средбата беше доста турбулентен и неизвесен. Пред самиот крај на надпреварот резултатот беше во корист на гостите, но вербата на кумановци беше преголема, а подршката од трибините непроценлива, па петата лична грешка на Мекнил значеше 3 слободни фрлања за составот на Србиновски. Тоа одлично го искористи плеймейкерот Јонел Браун, кој тимот го доведе до нерешен резултат од 95-95.
И покрај петата лична грешка на македонскиот репрезентативец Марјан Јанески, тимот на Куманово успеа да се избори до крај во продолжетокот од надпреварот. Синобелите со 108 поени впишаа прва победа во рамките на кошаркарската Суперлига на Македонија. Фантастични 29 поени и 7 скокови реализираше капитенот на Куманово Марјан Јанески. Со исто толку скокови, 21 поен, мечот го заврши Димитар Караджовски, а во топ 3 најдобри се најде и Пековиќ со 15 поени. Го отворивме лошо овој надпревар, видовте и сами, они погодија 7 тројки од 9 шутови прва четвртина, ми направија 20 разлика, но покажавме карактер. Значи, од таја втора четвртина, па се до продолжетокот, стварно изигравме максимално коректни во одбрани во напад и заслужено победевме. Значи, малце не посака и среќата, али знаете, кога се борите, кога играте со срце, да победите сака и среќа. Па видите, ние сега, од кога замина Мијатович, така да ви кажам, на секој утакмица ќе даваме максимум. Дали ќе биде доволно тоа да направиме нешто? Океј, али во оваа конкуренција мислам дека ќе биде доста тешко. Нема да се продаваме, ама треба да бидеме и реални, дека со овој квалитет тешко дека нешто многу значајно може да направиме. Мислам дека после толку турбуленции во клубот, мислам дека и сами пратите каква е ситуацијата. Првите 10 минути на некој начин тоа се одрази врз нас. Самиот резултат го покажуваше тоа. Така дали после мислам дека на некој начин се соземавме, видовме што е како се дешава на теренот. Мада и на некој начин среќа да е многу битна, пошто како што видовте они дадоа 30 и нешто коша прва четвртина, што во НБА лигата не се дешава тоа, не пак овде. Фала Богу што добивме овој надпревар, на некој начин за мир во куќа, после сите турбуленции што се дешаваат. Тие сме што сме, одиме понатаму и дај Боже само во 4 да влеземе. Во гостинскиот состав најдобро беше американското дуо Мекнил и Хол, кои заедно постигнаа 54 поени, додека пак центарот Бојан Крстевски мечот го заврши со 15. Неизвестноста на надпреварот наговестува тешка борба за пласман меѓу најдобрите 4 екипи во Суперлигата и борба за освојување на шампионската титула, но Кумановци покажаа дека имаат срце да играат кога е најтешко и кога нивниот состав е ранлив одвнатре. Следниот меч на гостински терен го играат во градски парк против составот на Работнички. Ракометарите на Куманово со резултат 37 наспроти 32 вчера вечер на домашен терен го загубија мечот против Ринија М, кој се одигра во рамките на 12-тото коло од првата машка ракометна лига. По заминувањето на петмина играчи од првиот тим, составот, иако видно ослабнат, ќе продолжи да се бори за своето место меѓу најдобрите. Ракометарите на Куманово го загубија мечот од 12-тото коло од првата машка ракометна лига на Македонија, откако викендов на домашен терен беа совладани од составот на Ринија М со резултат 37-32. Кумановци, видно ослабнати по заминувањата на неколку ракометари, не се предаваа толку лесно, а големата разлика неколку пати ја намалуваа со надеж дека ќе успеат да впишат нова победа и да се искачат на третата позиција во табелата. Сепак многу повозрасниот состав на Ринија М ја искористи ранливоста на доматинот и впиша победа. Кумановци останаа на четвртата позиција во рамките на лигата со надеж дека сите превирања во клубот ќе ги надминат и ќе се вратат во ритмот од првиот дел од сезоната. Најдобри во редовите на Куманово беа Андреј Миладиновски со реализирани 8 погодоци, додека со еден гол помалку мечот заврши за Бојан Клековски. Кај гостите со 17 гола најдобар беше Ангелковиќ. Пет првотимци морам да напоменам дека замина, некој се во странство, некој се откажа, не е дојдоа да настапуваат, имаме и повредени играчи. Настапивме со играчи кои имаат, мислам дека Клековски 17 години, Стојмановски 15, Петар исто има 14 години, мислам дека иднината на ова екипа, то прво ќе дојде. Па, мислам дека се уште ништо не е изгубено, ние ќе се бориме и ќе видиме со Господ напред, ќе видиме што може да направиме. Сакам да напоменам дека имаме сварно перспективна екипа во која треба да се вложува и дека времето е пред нас. До крајот на првиот дел од првенството остануваат неколку надпревари на кои ракометарите на Куманово ќе дадат се од себе за да се изборат за место во Суперлигата и борба за што подобар пласман. Селекторот на женската сениорска репрезентација на Македонија Симе Симовски го објави списокот на ракометарки повикани за подготовки за време на ЕКФ Националната недела. Симовски се реши за 22 ракометарки, меѓу кои се најде и ракометарката на женскиот ракометен клуб Куманово Александра Боризовска за квалификацијскиот двомеч против Шведска за пласман на светското првенство во Германија 2017. Македонија двата надпревари против
Шведска ќе ги одигра на средината на јуни 2017 година. Првиот собир ќе се одржи во спортската сала Автокоманда во Скопје на 13 март 2017 година понеделник со почеток од 10 часот. Планирани се и два контролни надпревари со селекцијата на Србија. Првиот ќе се одигра на 17 март во салата Автокоманда, а вториот наредниот ден на 18 март во салата Јане Сандански. Времето денеска во Куманово беше облачно, на места со врнежи од дожд. Максималната температура изнесуваше 9 степени Целзиусови, а минималната 2. За утре метролозите најавуваат облачно и суво со слаб ветер. Дневната температура ќе достигне до 8 степени, додека утринската ќе се намали до 4 степени Целзиусови. Драги гледачи, за денес ова беше се. Се надевам дека работната недела убаво ви почна. Останете во добро расположение со Телевизија Плюс.